Ние некако така почнавме да ја распродаваме земјата. Почнавме да ги, веќе преоѓа све во некакви приватни раце. До оформување на парцели, до оформување на овој, све на сметка на државното земјиште, на РМ. И сега, тоа мора да се прекине, таа една низа на активности кои што, знаете, под велот на законитост, они се некако легални. Али у суштина, кога ќе ги разгледаме, треба да се внимава дали се тие правични. Односно, што е ефектот на ова? Земјиштето е ресурс кој не е реверзибилен, значи ние внимателно мораме да постапуваме и токму преку тоа што е тоа јавен интерес, што е приватен интерес. Не велам дека приватниот интерес треба да се занемари. Тоа е точно, но секогаш да се гледа во рамките на јавниот интерес. Знаете, кога полагате за автомобил, инструкторот што ви вика? Вози за другиот. Значи, не за себе, возите за другиот. Тоа е и тоа со сите постапки во животот. Треба да се осврнеме околу нас, на кого ние му сметаме. Ние немаме право на некого да му сметаме.